толкова е опасно. Лицемерството, дори пейгамер салалаху алейхи васселям, во хадисот е Бухурейре, хадис муслим, хадис потврден, рекол пейгамер салалам, Я Аба Хурейре, улайке фелатату, ауалу мен тосаару бихиму нару джахеннам. Ој е Бухурейре, со овие тројца, со овие тројца, ќе се подпали, распали джахеннемскиот оган. Први со кој ќе разгори, ќе распламса, джахеннемски оган ќе се подпали, парфе е шехид. Прв е шехид. Најголем степен во вера. Секој кој ќе влезе во џернет, убаво ќе му биде. И нема да посака да се врати на дунја. Шехидот ќе посака. Највисок степен на вера е шехид, запамти. Бидејќи шехид изнеговли со пари и со крв. Значи и со тело, со крв, и со пари за Аллах. Тоа е највисок степен на вера. Да го дадеш и тело и богатство за Аллах. Прв со кој ќе се разгори џехеннем е шехид. Поради што? Поради шехид лук? Не. Фарафаху ни амаху фарафаха. Аллах ќе беше, о шехид, ти дадат богатство ти дадат, ти дадат кувет ти дадат. Што правеше ти? Ќе се борев на твојот пат. Твојата реч да биде горна, ќе зап, лажеш. Ти си се борел лиукал шехид. Да се рече дека си шехид. Заради име. Заради популярност. Фесухи бе, па ќе биде фатен на главечки и ќе биде фрнен во џехеннем. Потоа кој? Алим. Алим или таму пишува хафизул Куран, оној кој бил хафиз на Куран, кој имал убав глас, кој поучувал, кој бил читач на Аллахова книга. Што си правил ти? Сум читал, сум учел, сум ги поучувал. Ке запчем рече Аллах. Мамиш, лажеш, ти си учил да се рече дека си голем хафиз на Куран, голем учач. И трето, джаваде. Джаваде. Мијаш кај раз после име джаваде. Тој од арабско име. Джавад значи оној кој бил многу дарежен. Оној кој многу делен. Кој многу помагал. Меѓутоа, зошто помагал? Лиукан. Да се покажува со прст. Овој машал е голем донатор. Голем зенгин, помагал. Ама тој не го правил заради Аллах. Го правил за што? За да добие име од луѓето. Овие тројца, шехидот, учачот на Куранот и дарежливиот се први тројца со кои ќе се подпали джехеннемски оган. Во неудобилја. Васил Мухаммед, ва алейхи ва сахбихи.